Истакнатиот и вкочен етмик од едно време, како нем сведок и покрај сите предности на сегашниот медиум, низ фотографиите на Благоја Дрнков претставуваат своевидна, незаборавна и неизбришлива трага. Времето кога фотографскиот апарат бил единствен впечатлив историчар на настаните, не е ни далечно, ниту пак блиску. Сега и во овој момент е сосема нормално живиот лик во боја да продефилира пред нас, но тогаш и во тоа време само вистинските ентузијасти знаеле и умееле да го заробат мигот на времето. Ликот на застанатото време низ фотографиите на Благоја Дрнков, како единствен македонски фотограф, се најде во изданието на Светската енциклопедија на фотографите. Впечатлива е фотографијата на тогашните четири деца, кои можеби и денес ќе се препознаат како инженери, лекари или нешто друго, во запреното време на радост, другарство и среќа, што се заедно на езерото, на чунот, по татковите траги, во селото Пештани, во ловот на пастрмки. Кога бев на 6 до 7 години возраст као дете, ја имав тогај и три сестри, татко ми доведе еден фотограф дома, кој у дворот постави еден штатив, постави фотоапарат и тогај не намести да не слика нас. Еве, на оваа фотографија тоа го гледаме. Тој гледаше по црното платно таму, се завитка со него, ни викаше: „Завртете се лево, десно“, и најпосле испадна надвор, шклосна и ја направи оваа фотографија. На мене, као дете, тогај ми остана впечаток као да е тој некој магионичар. Некоја магија да има. И таа магија која ја ја почувствував тој момент, што значи таа магија е фотографијата, таа влезе во мене и до ден денеска не ме напуштила. Можеби нескромно ќе прозвучи, но фактите говорат сами по себе. Благој Дрнков ја има книшката број 2 во туку што основаното Друштво на филмски работници на Македонија, а првата, секако ви е познато, Милтон Манаки. Секоја од овие фотографии се историја за себе, но заедничкото за сите нив е нивната вредност. Сите тие го обиколија светот и пред илјадници луѓе ја доловија вистината за едно време, за едно поднебје, обичаите за Македонија. 1948 година патував према Крива Паланка со една филмска екипа да снимам нешто. Бидејќи беше голема жестина, застанавме на сенка да се одмориме. Тука, кај што е манастирот Сача, видов еден интересантен бунар и тука седнавме да се одмараме, гледајќи околината и да се разладиме малце. У тоа време наиде еден човек со еден котел, у котелот имаше една прачка, а интересно беше дека тој човек едната нога ја немаше, инвалид, и неговата блуза беше направена од некакви разни војнички реквизити. Застана таму и ја почна да ме заинтересира кога го гледам дека извади и шлем еден германски и он уствари со шлемот вадеше вода. Тога мене ми сина една мисла дека овие луѓе овдека, овој човек кој ја загубил ногата, а овој човек ја загубил главата, тие биле растнати еден према друг и се бореле и овој ја загубил главата, овој ја загубил ногата. И ми дојде една мисла дека да не се повтори ова више никогаш. И така и дадов наслов оваа фотографија „Да не се повтори“. И беше војна. Секој со секој, сите со сите. Човек со рис, луѓе со нелуѓе. И беше војна, и беа огнови, и чад, и пепел, и ја снема ноќта сина, го снема денот бел. И беше војна и остана да се запамети и запише за секогаш, да се спомне и да не се врати повеќе. 1950 година, у време кога се градеше Мавровската хидроцентрала, јас снимав таму исто така еден филм и од Гостивар према Вруток имаше некаква работна акција. Ја ја снимав таа работна акција за филм, али ми падна впечаток еден оџа кој одеше на едно магаре, овај, проваѓаше поред еден моторцикл. И каква една судбина, што викаат. Тој стариот оџа си оди, а моторот остануе. Значи, старото си оди, а новото останува. Така дојде и наслов оваа фотографија. А еве, овдека имаме исто така една интересна фотографија од своето време, 1948 година е снимена, кога беше акцијата за симиње на фережето во Македонија. Ја добив задаток да ја снимам оваа фотографија за часопис Југославија. Отидов таму, али бидејќи верски таму не е дозволено да се снимаат муслиманите, моравме да најдеме некоја особа која ќе може тоа да ни дозволи таа да сниме. И мене ми најдоа двајца момчиња што имаат сестра една и под нивна заштита јас отидов на Битпазар таму во една куќа, кај што никој да не не види, ја снимав оваа фотографија за да може да се претстави симиње на фережето. 1954 година бев под задача од Етнолошки музеј во Битола да ги снимам старите занаяти. Таму најдов на еден чичко Димитрија паурџија. Тоа беше и последниот паурџија што во тоа време работеше. И интересантно тоа дека тој човек имаше перде на очите и ништо скоро не видјаваше. Али бидејќи 80 години тој човек го работел овој занаат, секој ден истото тоа го правел, само паурчиња и звончиња правел, тој без очи ги правеше паурчињата, па дури на дребон ги везеше таму, а јас се згрануев, бидејќи ја знам што е тоа да бидеш дреер и на дребон да се работи, а да испаѓаат тие паурчиња, еве ги овдека. Еве, овдека имаме уште еден случај у Мариовско. Таму исто бев по снимање нешто и видов децата со што се играат. Бидејќи немаат таму играчки да најдат, некое дете нашло еден искршен германски шлем и го користи као барабанче и си чука на него. Као прва фотографија која јас сум ја изработел со свои сопствени раци е пак оваа фотографија, која професорот мој по физика во трети разред гимназија, тогај што беше сега осмолетка, седми клас, седмо деление, ја снимавме горе у Нерези, тој ден бевме на излет таму, а он баш мене ме одбра да ми го дае неговиот апарат да го носам ја на рамо. И кога бевме на излет, јас бев еден од најсреќните деца да јас можам на мојот професор да го носам апаратот. Тогај не снима он оваа фотографија со нашата класна што беше. И потоа кај него отидов да видам како се прави фотографијата. Кај него и научив тогај, а и ја направив јас со сопствени мои раци оваа фотографија. Потоа почнав да се занимам со фотографија и една од фотографиите која е прва објавена во весник, тоа е оваа фотографија овдека, у илустрирани новини во Белград што излегува, и јас бев поносен. Ова мајсторство има свои не толку успешни и тешки почетоци. Тогаш и во тоа време да се има фотоапарат значело да се откажеш од многу нешта. 1930 година јас успеав да купам една камера Zeiss Ikon 9-12. Ја купив од еден дуќан што се занимаваше со фототрговина, бидејќи тогај бев у ситуација финансиска лоша, ја купив на отплата по 50 динара месечно, 10 месеци ја отплаќав. И со таа камера почнав да ги снимам своите другари со кои одевме на излети. Јас кога ги сликав другарите, не ги сликав само нив да ги сликам колку да се гледаат, него секој пат гледав да имаме и позадина, да се гледа пејсажот, да се види дека сме сликани. Негдека е езерото, негдека е потокот, куќата, мостот. Обичното фаќање на моментите не е својствено за таков истражувачки дух, каков што е Благоја Дрнков. Уметноста во него одеднаш со сета раскош избива на поврвнината и тој чкрапањето на фотографскиот апарат сѐ повеќе го чувствува како изблик на дел од себе. Така, фотографијата почна кај мене сѐ поише, поише да зазима место и јас се заинтересирав малце за посериозна фотографија. Тогај почнав да купувам и еден часопис Die Galerie кој испаѓаше во Беч и од него многу научив, а исто така и еден часопис Фоторевија кој излагаше во Загреб. Јас ја снимив тогај оваа фотографија која се вика Тишина и ова е прва фотографија моја која е примена на изложба 1933 година. Од тогај сметам дека сум почнал да се занимавам со уметничка фотографија. Е, овдека, еве, имаме една фотографија историска. Ова е снимено на реката Треска, кај што денеска се наоѓа овдека браната од хидроцентралата Свети Андреја. А ова е пак фотографија овдека, составена од четири фотографии, е снимена во време кога се градеше железничката пруга, нормален колосек од Велес према Битола, зашто таму порано беше само малото возче. И еве овдека имаме уште една интересна фотографија, а која е снимена на основа песмата Даденото на Бабуна. Ово е изворот на реката Бабуна под Нежилови стени. 1948 година за Вардар филм почнав да го снимам филмот Големите објекти во Македонија. Еден од главните тие објекти беше и Мавровските хидроцентрали. Еве, овдека можеме да видиме како тогај изгледало полето Мавровско, кај што сега е покриено сѐ и се наоѓа Мавровско езеро. А на оваа фотографија овдека ги гледаме тогашните Маврови ханови познати, кои сега се сѐ тоа покриени со вода. А на оваа фотографија се гледа како се прави подлогата за браната на хидроцентралата во Маврово. Еве овде една низа фотографии кои зборуваат за едно одредено време, каде се гледа маката и животот на нашиот селанец. А јас овдека ќе се потсетам една работа има која може да биде интересна. Овде е едно афионско поле и јас се сеќавам дека као дете од 9 години со мајка ми сум доаѓал да берам афион овдека. Па затоа и ме понука ова да го снимам и да ги снимам афионџиите, зашто ја знам нивната мака и борба за како да се дојде до тоа црно злато. 40-те години ние тога немавме обичај да одиме секоја година на годишен одмор као што сега се прави. Зашто тога немаше никој кој да го плаќа, самите луѓе не можеа да издржат тоа. А затоа ние овде друштвото што бевме една група околу 30-40 души, другари, од разни слоеви, и студенти, и работници, и познати така. Секоја недела одевме на излет во било Скопска Црна Гора, било на Водно, било на другите места околината на Скопје. И тогај углавном превозно средство ни беше, еве, на шпејтерските коли, ќе ни висеа ногите, ќе ги ландравме и така доаѓавме по 2-3 сата до целта кај што треба. Таму се одвиваше уствари нашата дејност, зашо и некаква политичка дејност, бидејќи бевме подалеку од власта, никој не знаеше што пееме, што збориме, и нашиот тој однос се развиваше на тој начин, така и другарство се развиваше, а во исто време и со селаните кај што одевме таму, испоставивме контакти и имавме пријателски односи. Секоја недела, нали, биравме друго место. Еднаш ќе идеме у Долни Светилија, еднаш у Горни Светилија, еднаш у Бањани, еднаш ќе отидеме у Бразда и така натака. Еве тоа, тука се фотографиите, се гледа како се одвиваше тој наш живот у тоа време. И беше војна. Остана да се запамети и запише засекогаш, да се спомне и да не се врати повеќе. Фотографиите се неми сведоци на едно разулавено време, кога смртта, убивањето и борбата за слобода беа најнормалните секојдневни слики. Десетина дена пред ослободувањето на Скопје, поради некоја провала, ми беше на време сигнализирано да се тргнам од Скопје и да одам према Горно Количани. Јас веднаш, овај, пешки преку Солње се најдов у Горно Количани. Таму, овај, си зедов апарат, зашо знаев дека да искористам нешто, барем да снимам од тие наши војски кои се наоѓаат околината на градот, кои се пред ослободување на градот Скопје. И таму успут ја снимав 12-та бригада, како беше собрана таму пред Количани. Потоа го снимав, овај, Перо Браевиќ, командантот, Илија Чушкар и кој беше комесар, и, оваја, Лилјана Манева, кои беа у штабот, овај. Потоа од таму ме испратија до Горно Врановци. Во Горно Врановци, кога стасав, таму видов наша артилерија. И тогај бев вака возбуден и веднаш снимав една вежба на артилерците кои вежбаа у тој момент. Потоа се наредија сите артилерци околу топот и потоа завртеа едно оро и еве ги на фотографиите се гледаат тие. Исто така се гледа и комората како беше поставена, овај, во Горно Врановци. Да се вратиме малце пак назад. 1938, 39 и 40 година во Охрид беше организирана студентска колонија, каде што од цела Југославија доаѓаа студенти на летување. Јас таму редовно бев секоја година и фотографски го пратев животот на таа колонија. Можам да речам дека тоа стварно беше една ковачница на кадри на партијата во тоа време. И еве овдека имаме неколку фотографии кои зборуваат за таа работа. Ја гледаме овде Веселина Малинска како држи предавање, а по насловите на натписите и на паролите се гледа што е задачата. Овај. Овдека ги гледаме овие кои се присутни и што го пратат предавањето. Страшо Пинџур, Александар Христов, Киро Глигоров, Петар Богданов Кочко, Дејан Алексиќ, професорот Јовче Панов и многу други ја следат Веселина Малинска и нејзиното излагање. Секоја година кога ќе свршеше студентската колонија, охриѓани со тапани и со зурли ги испраќаа студентите, им пожелуваа добар пат и ги покануваа пак следната година да дојдат на годишен одмор во студентската колонија. А овдека имаме, еве ја, после 15 години се направи една прослава, сите преживеани студенти на студентската колонија, како се собрани у Охрид на една прослава 15 години од студентската колонија. На 26 јули 1963 беше земјотресот во Скопје. Повторно разулавено време, но овој пат виновникот беше земната стихија. Многумина низ целиот свет ја пренесоа пораката: Скопје, градот на Вардар, го нема повеќе. Најдов еден саат кој беше здробен од земјотресот и еве овдека го гледаме времето кога уствари е здробен саатот и престанал да работи. Па дури гледаме и на оваа фотографија овдека, каде што железата се така извиткани, така се извитоперени, дека тоа стварно некоја моќ морало да биде што можело до таа ситуација да го донесе. Ова запрено време не е само историја, туку и само потврда. Ја имам овде еден негатив кој зборува за моментот кога Светиот Синод во Охрид, собран целиот, ја прогласува автокефалноста на Македонската православна црква во Македонија. Еве, овдека имам еден негатив, кај што се гледа у куќата на Кузман Јосифовски Питу, неговото семејство како нижат тутун. И еве овдека ги гледаме целото семејство како се занимава со таа работа на Прилепчани. Во сите овие книги е само дел од грабнатото време на фотоапаратот на Благоја Дрнков, а фотографиите во нив впечатливо говорат за широчината на човечкото постоење. Тоа беше време кога топовите замолкнаа под правта на заборавот, време кога ударнички се градеше ова денес, време на немаштија, но и среќа поради за прв пат извојуваната слобода и поради небото со македонско сонце. 1945 година, тоа е првата година после ослободување на Македонија, се одржа прослава на 1 мај. И е многу интересантно да се видат фотографии од тоа време, какви сме биле и до која мера сме биле сиромашни, самите фотографии кажуваат, зашто кога ќе ги гледаме автобусите, кондурата или цело едно млекарство оставено на еден камион, зашто тоа беше важно тогај да се има млеко и месо. Цел еден камион беше нареден со тутун. И маса други работи зборуваа за оноа време, за желбата да се прослави 1 мај што поработно и што побогато. 1958 година се деси една манифестација во Куманово, што го возбуди целото население таму. На плоштадот имаше околу 50 трактора наредени, кои дојдоа од Раковица, потоа веднаш беа пуштени низ полето да се работат механизирано, а не да се работи као до тогај само со мотика. Да се најде мотив, објект и да се овековечи, а притоа засекогаш да зрачи со душа, е речиси најтешката работа на секој фотограф. Секоја од овие фотографии говори со јазикот на неповторливоста, крадејќи го и впивајќи го во себе, и притоа зрачејќи трајно низ заробениот миг на делот од секундата. Уметникот со текот на времето станува сѐ попребирлив, многу подолго ја подготвува секоја своја фотографија, трудејќи се секоја од нив да претставува уметност за себе и за сите други што некогаш ќе дојдат до неа. Во ова наше време, ваквите фотографии можат да бидат посет на секој љубител на застанатото време, што може да зрачи само низ објективот на уметникот.